почитуван началник на Генералштабот, Ваша Екселенцио, амбасадор на Република Турција, почитувана одбранбена аташе на Република Турција, почитувани припадници на Армијата Република Македонија, дами и господа. Ми претставува особена чест и задоволство што денес, заедно со пријателите од Република Турција, учествуваме на настан, свечено предавање на донацијата на Република Турција. Ова е уште една потврда на нашето традиционално пријателство и одлична соработка. Уште од самите почетоци на осамостојувањето на Република Македонија, Турција беше прва земја која даде пријателска рака, земја која изрази подготвеност за соработка и помош во сите сфери на општественото живеење, а особено во областа на одбраната. Отвореноста и блиската соработка се најзначајни алки во градењето на стратешките односи меѓу двете земји. Од осамостојувањето на Република Македонија, ние сме сведоци на континуирано вложување во развојот на билатералните односи со Република Турција. Воспоставеното пријателство меѓу нашите две земји е пример за тоа како треба да се соработува во регионот и пошироко. Во тој контекст, сакам лично да се заблагодарам за поддршката која Република Турција, како респектирана членка на НАТО, ја дава на Република Македонија на патот кон НАТО алијансата. Почитувани, сведоци сме на перманентната поддршка на Република Турција во модернизацијата и опремувањето на единиците на Армијата Република Македонија. Ја користам оваа прилика да напоменам дека покрај донацијата во опрема и модернизација, почнувајќи од 1996 година, повеќе од 700 припадници на Армијата Република Македонија и Министерство за одбрана имаа привилегија да се школуваат и обучуваат во престижните војни центри за обука во Република Турција и да стекнат знаења и вештини од највисок степен. Денеска сме тука да извршиме свечено примопредавање на делови од воено-маскирната униформа и воени чизми, чија вкупна вредност е 2 милиона американски долари. Би сакал да нагласам дека станува збор за нова опрема со висок квалитет, целосно компатибилна на стандардите на НАТО. Истата ќе биде распределена во единиците на Армијата Република Македонија согласно нашите потреби и сигурни сме дека ќе даде значаен придонес во интендантското опремување и модернизацијата на АРМ. На крајот, дозволете ми во свое лично име и во името на целокупниот персонал на Министерството и Армијата Република Македонија, на нашите пријатели од Турција, да им го честитам големиот државен празник, 29 октомври, 91 година од независна Република Турција.